По 7 одиграни кола во првата А женска кошаркарска лига, екипата на Крива Паланка доминира со 6 од 6 и максимални 12 бодови на своето конто. Лидерот успеа да слави во дербито со актуелниот шампион Баскет Кам од Македонска Каменица, со што го превзема врвот од табелата шампионот од Мало Турдурско градче на второто место со бод помалку или 11 бодови. Кошаркарките на Бадел се наоѓа на третото место со 10 бодови, Вардар на четвртото место со 9 бодови, додека пак екипата на Патриотот Делчево сега се наоѓа на петото место со 8 бодови на своето конто, со учинок од 2 победи 4 порази. Бод помалку или вкупно 7 има екипата на МЗТ Скопје Аердром, која е 6-та, а на последното 7-мо место е Про Баскет со 6 бодови. Во однос на првата Б женска кошаркарска лига, Спорт има од Неготино на врвот со 11 бодови, а толку има и Струга, која е втора. Шкупје на третото место со 10 бодови, а по 9 бодови имаат екипите на Охрид и Риња, кои го делат четвртото место. Гостивар на шестото место со 7 бодови, а пак Јамбор е последен со 6 бодови.